За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите за предјадење солен ролат со афион, како главно јадење ражничи шашлинг, за десерт труфел бомба. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња, оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Зачин К плюс, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К плюс. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите солен ролат со афион. Ги кршиме 8-те јајца и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во садот настрана. Ги матиме белките со миксер и го додаваме брашното. Потоа го додаваме мелениот афион. Го исклучуваме миксерот. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Со четка ја намрснуваме целата внатрешност на тавата. Тавата ја обложуваме со хартија, па и хартијата ја премачкуваме со четката. Тестото за ролат го истураме во тавата и го рамниме со лажица. Потоа ја ставаме тавата во рерна. Печеме 15 минути на температура од 200 степени. Потоа го превртуваме ролатот на даската за сечење и ја одстрануваме хартијата. Ролатот го виткаме во намокрена крпа и го оставаме настрана. На ситната страна од рендето го рендаме кашкавалот. Потоа го ставаме во поголем длабок сад. Тврдо варените јајца ги сецкаме и ги оставаме настрана. Во длабокиот сад ги додаваме павлаката и ореганот. Наросуваме мелен црн пипер и посолуваме. Потоа промешуваме. Подготвениот фил го нанесуваме врз кората за ролат. На половината од кората по должина ги редиме круговите шунка. Врз шунката нанесуваме од филот и потоа повторно премачкуваме. Врз филот ставаме и од исечканите варени јајца. Го виткаме ролатот. Потоа ролатот го виткаме во најлонска фолија. Го ставаме во фрижидер да се стегне. Пред послужување го вадиме ролатот од фрижидер и ја вадиме и фолијата. Ролатот го сечкаме на парчиња со дебелина од 1 сантиметар. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. Потоа на чинијата скалесто ги редиме парчињата солен ролат со афион. Преостанатата шунка ситно ја сечкаме и ја ставаме на чинијата за сервирање.
Начинијата за сервирање ги ставаме и преостанатите сечкани варени јајца. Украсуваме со гранчиња француски магданос, парчиња црвена пиперка и неколку шери томато. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Траминец со златно-жолта боја и нагласен мускатен мирис од мешавина на цветови, зачини и овошје. Се служи на температура од 10 до 12 степени. Од изматените белки, брашното и афионот испечете кора. Свиткајте ја во намокрена кујнска крпа. Премачкајте ја со зачинет фил од рендан кашкавал и павлака. Наредете ги круговите шунка. Премачкајте со фил, нанесете исечкани варени јајца и свиткајте ролан. Завиткајте го во најлонска фолија. Изладете и сечете на парчиња. Сервирајте и украсете. Добар апетит! Како предлог главно јадење за вашето утрешно мени, ви подготвуваме ражничи шашлинг. Најпрвин од двата лимона ги острануваме краевите. Нив ги наденуваме на иглите за ражнич. Свинското филе го сечеме на две парчиња кои ни представуваат по една четвртина од филето. Четвртинките филе ги сечеме на крупни парчиња по должина. Истото го правиме и со говедското филе. А морковот го сечеме на половина и ги отстрануваме краевите од двете половинки. Што се однесува до зеленчукот, постапката е иста и за пиперката, и за прасот. Сите подготвени парчиња ги наденуваме на иглите за ражнич последниот редослед. Парче месо, парче зеленчук. Оваа постапка ја повторуваме се додека не ги ставиме сите врсти на месо. Се разбира, тука го ставаме и пилешкото. На крајот на секој ражнич ставаме една половинка од киселата краставица, но парче чадена сладина и половина главица кромид. Прилогот кон ражничот шашлинг е мешаното вариво со ориз. Него го ставивме во длабок сад со вода да се вари. Скарата на која ќе ги печеме ражничите ја полеваме со масло за јадење, кое го посолуваме за да ражничот не ни се лепи за скарата во текот на печењето. Ражничите ги ставаме на скарата да се пржат. Парчињата чадена сланина ги расекуваме на краевите за да не ни се соберат во текот на печењето. Варивото со ориз го процедуваме пошто го оставаме настрана да се излади, а ражничите ги превртуваме за да убаво се испечат од сите страни. Во текот на печењето истите ги полеваме со маслото за јадење. Варивото го сервираме на чинијата со која ќе го слушиме ражничот шашлинг. А ражничите се готови и на нивно место ги ставаме парчињата чадена сладина да се пржат. И нив ги полеваме со масло за јадење. Земаме еден модар патличан на кој му ги острануваме краевите и го сечеме на половина. Парчињата чадена сланина се готови и ги ставаме на чинијата со мешаното варио во форма на триаголник. Половината од модриот патличан ја ставаме на средината од триаголникот. Тој ни служи како основа на која ќе ги сервираме ражничите. Декорацијата ја завршуваме со неколку гранчиња свеж копар. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво-црвено вино од сортата на грозје Каберне Совиньон со пурпурно-црвена боја, дискретна овошна арома и мириси на вишна, малина и на суво грозје. Се служи на температура од 16 до 18 степени.
На игли за ражници наденете ги отсечените краеви на лимоните. Сите видови месо, морковите, прасот и пиперката исечкајте ги на погрупни парчиња. Наизменично редете ги на иглите. На крајот ставете по една половинка краставичка, парче чадена сланина и половина главица кроми. Испечете ги ражниците на намрсена скара. Потоа наредете ги парчињата сланина. Оризот со зеленчук сварете го, процедете го. Нанесете го на чинија за сервирање и наредете ги парчињата сланина. На средината на чинијата ставете половина модар паприка. Забодете ги ражничите и декорирајте. Добар апетит! Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите труфел бомба. Во садот за матење ставаме 100 грама путар. Четири јајца кршиме и ги делиме белките од жолчките. Белките ги ставаме во поголем длабок сад, жолчките пак ги ставаме во садот за матење. Во садот додаваме 120 грама шеќер во прав. Матиме со миксер. Потоа го додаваме ванилиниот шеќер. Го додаваме и млекото. Потоа го исклучуваме миксерот. Додаваме една лажица какао. Прашокот за печиво го додаваме во садот со брашното. Мешаме со лажица и во садот го додаваме брашното. Мешаме додека смесата се соедини. Белките ги матиме со миксер. Изматените белки ги додаваме во садот за матење. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Тестото за торта го истураме во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме, 100 грама чоколадо кршиме на парчиња и го ставаме да се топи на паре. 200 грама путар пак ставаме во тенџере. Тенџерето го ставаме на оган. Во садот за матење ставаме хоплата. Матиме додека шлагот ја добие потребната густина. Потоа шлагот го претураме во поголем длабок сад. Во садот за матење кршиме 2 јајца. Ги матиме јајцата со миксер. Додаваме 150 грама шеќер, 4 лажици рум и 1 лажица какао. Во садот додаваме 100 грама мелени лешници. Потоа го додаваме и шлагот. Ја додаваме и растопената и изладена чоколада. Го додаваме и растопениот и изладен путар. Убаво мешаме со жицата додека смесата не стане еднолична. Филот го оставаме да се лади 3 часа. Во тенџере на оган го ставаме млекото. Во тенџерето додаваме и 100 грама чоколадо искршено на парчиња. Тенџерето со растопеното чоколадо го тргаме од оган. Со нож ги одлепуваме краевите на пандишпанот од тавата. Го превртуваме пандишпанот на работната маса и ја отстрануваме хартијата. Го враќаме пандишпанот на лице. Врз него го нанесуваме филот во форма на куп. Филуваната торта ја ставаме на чинија за торта. Со црпалка тортата ја преливаме со чоколаден прелив. Оставаме тортата да се излади. Сечеме парче од труфел бомбата и го ставаме на чинија за послужување. Потребно време за подготовка на овој десерт е 60 минути.
Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Путерот изматете го со миксер, додадете ги жолчките, шеќерот во прав, ванилиниот шеќер, млекото и брашното со какао и прашок за печиво. Мешајте ги изматените белки, испечете пандишпан, јајцата изматете ги и додадете ги шеќерот, румот и какаото. Во филот мешајте ги лешниците, изматената хопла и растопената чоколада и путерот. Филувајте го пандишпанот, нанесете растопена чоколада со млеко и откако ќе се стегне, одсечете парче од тортата и сервирајте го. Добар апетит! Зачинка Плюс. Произведен од органски сув зеленчук. Мирисни зачини со најдобар квалитет. Надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачинка Плюс. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа. Тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол. Содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Се надеваме дека со нашиот избор на јадења ви помогнавме да се одлучите што вкусно да сготвите за утре, а за следната емисија ви подготвуваме. За предјадење лангустин салата, како главно јадење пилешко на индонезиски начин. За десерт јужен ветер.